A gospodine Tači, odavno ne sme vidjeli na Медиумите, затоа и решив да ве поканам, а и меѓу другото, како што реков, да го искористам вашето искуство како ветеран на политичката сцена во Македонија. Но да почнам од ова што е вака тазе. Сашо Мјалков е во притвор. Тој беше ваш пријател по она бомба, барем што ја слушнавме, која остави голем впечаток во јавноста, каде што му велите дека верни до гроб. Како го оценувате ова одење на, или тргање на Сашо Мјалков од сцената и негово заминување на подолго може би време, не знаеме сега за сега, но лишено слободно? Карактеристично е што овде ти стават пријатели и ти вадат кога им оди у прилог. Пријателството значи интерес или заедничка власт. Ние како политичка партија два пати сме биле власт со ВМРО ДПМН, имавме наши ситуации на добри односи и на катастрофални односи. Значи, тоа пријателство може би траеше со години, но имаше меѓу тие години и 5-6 години кога уопште не зборев. Поготово после 2008 година, која ние напуштивме влада и оние си направија влада со ДУИ, повише од 5 години немаше никакви контакти. Што се однесува до судските процеси, не би предпочитувал за тоа многу да зборам, затоа што тоа е директен судин на интереси, затоа што ја имам еден судски процес. И од почеток кој е отворен тој процес, имав многу директен пристап, реков дека додека правото збори, политиката би требало да чути. Иако не можеме да бегаме од тоа, кога политичар влегува у судница, без обзир како ќе излегува тука, ќе се толкува политички.